Добар сум. Не, зошто? Хајде. И дување, сине. Уууу, дување, маме мој. Јас готов сум. Не скокаме долу. Не, бе, не. Само да го сетим. Уши. Мирази, мирази, сето на место човек оставил. Најубав сенс до сега да за стаза. Не танг. Леле убај. Оди. Исто пајде нема, брат, скроз. Добар си? Да. Бајчки дуа. Ај. Не го скокаме. А? Мастеров не. Не, не, не. А? Не е бе како пут. Дуа многу. Да. Абе, наскокани си за тоа. Наскокан сум, нема бро. Дуа не гледа, брајчки. Не бе наскокани, не сте наскокани за да ги... Да, бе. Мене им беше горна секција да ја пробам сака. А, па беше бај да па. И не има возено, брат, како сум возбуден, како пичку мат, како кон девица да сум стинал.
Добар сум. Не, зошто? Намерно стој. Петро. Иде. Добар сум, супер сум. Аре се следува? Супер сум. Двајцата си ева. Се клавата, добро. Не е страшно. Само со местење. А, една по се скршим. Вакво ќе се клавиш овде? Че озалевам секундар. Кај? Иди па и жени, брат. Ама, скроз ветро. Ама, аз да постоја по да не скокаш. Мора чути кацига. А, е. Тој по нејам се кацига. Добар сум. Ми изврти скроз да там, виде? Добре, бате, добро, супер, супер да там. Мора да учи. Се случува е, бак. Да, да. Се случува тоа е. Много лошо. Е, како паднав си, не виде? Да, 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 пуште. Ајде. Second round. Да, да. Ајде. Ајде.
Разтура, да. Че и да видам то белото, да не случайно. Нема шанси да го найдам. Абе, бело колко луктов е то. Ама нема шанси. Не. Нищо, бе, да не се глупираме. То ти нека, че си речем. Шурупули са ги. Сейфте, хайде. Сейфте, направихме. Все е по-плотно се. Подавде?